Сојузот на борци во соработка со Армијата на Република Македонија денеска организира акција за чистење на партизанските гробишта. Ова се велат редовни активности кои се одржуваат секоја година. Општинската организација на Сојузот на борци од Тетово, по повод државни празници, секогаш учествува на големи настани. Во овој случај, Општинската организација на Сојузот на борци од Тетово, во соработка со касарната на Тетово, Кузма Јосифовски Питу и со Армијата на Република Македонија, а што е на некој начин последните години и традиција, учествуваме по повод 11 октомври, денот на востанието на македонскиот народ и денот на борецот, во средување, уредување и чистење на партизанските гробишта. И како што забележуваме, по тој повод, еве и денеска, Армијата на Република Македонија со своите активности учествува во средување на спомениците. Во Сојузот повикуваат и на присуство на граѓаните на свеченоста по повод 11 октомври, денот на востанието на Република Македонија, која ќе се одржи пред споменикот на револуцијата во центарот на градот.